почитувани мои сограѓани, почитувани мои пријатели, почитувани гости. Најпрво, дозволете ми во мое лично име и во ваше име да го поздравиме нашиот претседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, премиерот на Република Македонија, Зоран Заев. Пред да му дадеме збор на премиерот и нашиот Зоки, јас сакам накратко да ви се обратам вам, граѓаните на општина Ново Село. Јас, Боро Стојчев, иден градоначалник на општина Ново Село, со овие прекрасни млади луѓе позади мене, кои ќе го сочинуваат мнозинството на Советот на општина Ново Село, ви ветуваме од оваа говорница, пред премиерот на Република Македонија и претседател на Социјалдемократскиот сојуз, дека како локална власт во Ново Село ќе работиме исклучиво во интересите на сите граѓани на општина Ново Село. Овие книги кои ви ги поделивме пред почетокот на сите вас е програма на идниот градоначалник Боро Стојчев и на Советот на општина Ново Село, кој ќе биде во мнозински состав на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата. Во оваа програма се опфатени само дел од идните мерки за работата на новиот градоначалник и Совет на општина Ново Село. Велиме дел, затоа што знаеме дека со самата работа во четиригодишниот период ќе произлезат уште многу, многу други активности со кои планираме општина Ново Село да ја направиме европска општина. Впрочем, и граѓаните на општина Ново Село тоа го заслужуваат. Приоритет во нашата работа ќе ни бидете вие, наши граѓани. Вие ќе добиете непречен услов за работа и развој на вас и вашите бизниси. Со ваква поставеност за работа ќе ги поттикнеме нашите сограѓани, браќа и сестри, синови, кои се на работа во другите европски држави, да се вратат и работат во сопствената држава. Ќе им овозможиме услови да отпочнат и го развијат својот бизнис во својата родна држава. Ќе ги предизвикаме да ги убедат своите пријатели од овие и други европски држави да инвестираат во производствени погони за преработка на земјоделски производи, дрвна индустрија, угостителство и други. Ова наше поднебје ги има сите услови за развој на економијата. Ќе успееме да ја развиеме економијата која е двигател и предуслов за развој на сите останати неопходни потреби за убав и спокоен живот во општината за сите граѓани, а гарант за ова ќе ни биде овој состав од советници и јас како градоначалник. Се разбира, со огромна помош од нашата влада, на чело со нашиот пријател и премиерот Зоран Заев. Затоа, премиере, ви ветувам вам и на овие граѓани овде и сите останати жители на општина Ново Село, дека ќе работиме исклучиво во интересот на граѓаните. Врз основа на ова кажано, ве известувам вас од овде, дека ќе бидам крајно упорен во моите барања кон вас и вашиот тим од сите министерства во несебична помош за остварување на сите овие цели предвидени во оваа наша програма и останатите активности кои ќе произлезат од четиригодишниот мандат на локалната власт. А ние знаеме дека вие ова го можете и го посакувате. По тој повод ви ја давам кај вас ова наша програма, секогаш да ви се најде при рака при составување на државниот буџет или останати други европски фондови, да бидеме вметнати во реализација на нашите проекти. И на крај, мои сограѓани и пријатели, ве повикувам сите заедно на 15 октомври масовно да излеземе и го заокружиме бројот 19 за градоначалник и број 19 за советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз и Коалицијата на Македонија. А едно посебно сега воедно сакаме на нашиот премиер да му го честитаме родениот ден утре, ама да бидеме први во тоа. Да ни биде здрав и жив и уште многу, многу години да ни ја води до Македонија.